Зајакот и желката. Си живееше еднаш еден многу брз зајак. Тој беше голем фалбаџија и по цел ден им се фалеше на другите животни. Еден ден рече: „Сакам да ви покажам на сите колку брзо можам да трчам. Кој ќе се трка со мене?“ „Јас,“ рече желката, која беше најбавното животно. „Ти немаш никаква шанса да ме победиш,“ се кикотеше зајакот. „Ќе видиме дали е така,“ му одговори смирено желката. Така желката и зајакот се упатија кон стартната линија. Желката чекорејќи бавно, а зајакот потскокнувајќи енергично. На знакот за почетокот на трката, зајакот му ја летна како молња, додека желката почна бавно во нејзиниот вообичаен ритам. Другите животни навиваа за желката затоа што им беше преку глава од постојаното перчење на зајакот и од неговото постојано подбивање со другите шумски животни. Зајакот беше толку смирен дека ќе победи, што додека минуваше покрај една бавча со моркови си помисли: „Нема да направи никаква разлика ако застанам и изедам неколку.“ Па откако изеде малку повеќе отколку што треба моркови, си рече: „Нема да направи никаква разлика ако си дремнам малку.“ Така и направи, но цврсто заспа. Додека зајакот сонуваше слатки сништа, желката напредуваше бавно, но сигурно, чекор по чекор, кон целната линија. „Напред, напред!“ извикуваа другите животни за да ја охрабрат. Желката беше преморена, но знаеше дека не може да си дозволи ако изгуби ниту минутка. И така, таа продолжи бавно, без да застане ни за миг да здивне. Колку повеќе наближуваше до целната линија, толку погласни стануваа извиците на гледачите кои сега сите беа на нејзина страна. Кога желката беше само на неколку чекори од целната линија, нејзините навивачи, возбудени над секоја мера, создадоа таква врева што го сепнаа зајакот од сон. Штом виде во далечината желката беше само на неколку сантиметри од целта, лекомислениот зајак си помисли во очај: „Леле, работите не се одвиваат како што очекував.“ Тој срипа и почна да трча колку што го носат нозете, надевајќи се дека ќе го стигне противникот. Меѓутоа и покрај сите напори зајакот не успеа да ја престигне желката пред таа да отползи преку целната линија. Три пати ура за желката. „Ура! Ура! Ура!“ извикуваа животните додека славенички го носеа на своите плеки исцрпениот победник. Немаше животно во шумата кое не дозна за победата на желката над зајакот. Зајакот беше многу тажен, но кога му помина разочарувањето, свати дека многу грешел што бил толку самобендисан, па си вети: „Од денес па натаму никогаш нема никому да се потсмевам и особено нема никогаш да ги потценувам моите противници, колку и послаби да изгледаат.“ Кликнете лајк и сабскрајб за да чуете повеќе приказни, а во коментарот напишете кој победи на трката или која приказна сакате да ја чуете следна.